Ново злосторство во кино салаја потреса Америка. Две лица загинаа, седум се ранети кога 58-годишен маж почнал да пука во кино сала за време на филмска проекција на Судир на возови во Лафаед во Луизиана. Според полицијата, нападачот пукал кон кого ќе стигне пошто се самоубил. Во салата имало 100 посетители кои рекле дека се се случило неочекувано и брзо. Прво видов тинејџери како бегаат за да се спасат, потоа видов една жена со крв како трча и мојата реакција беше оваа. Го грабнав детето и почнав да трчам за да се спасиме. Мотивот на нападачот не е познат, но како што вели гувернерот на Луизиана, вакво злосторство не може да биде објаснето со ниту една причина. Како власт, но и како татко и сопруг, кога и да видам вакво неразумно злосторство, се чувствувам бесен, но и тажен. Нема никакво објаснување за вакво злосторство. Во кино сала каде отишле цели семејства да се забавуваат. Јас сум во шок. Само еден час пред пукањето, американскиот председател Обама во интервју за BBC зборуваше дека жали што за време на неговите два мандати не успеал во намирата да воспостави поголема законска контрола за продажбата на оружје. Според статистиката, по терористичкиот напад од 11 септември, во терористички напади биле убиени помалку од 100 американци, а бројката на загинати во инциденти со оружје е 10.000, рече Обама. Пукањето во киното во Лафајет се случува 3 години по масакрот во киносалата во Аурора во Колорадо, кога поранешен студент почна пука на промоцијата на Бетмен. Токму денеска порутата одлучуваше дали да го прифати барањето на обвинителството за смртна казна за нападачот Джеймс Холмс, кој застрела 12 лица.